Денеска е 10 мај, среда, се наоѓаме на средината од оваа работна недела. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас да видите што имаме подготвено за денес. Нео ТВ е нов концепт на интерактивна телевизија, која ви нуди гледање на омилените канали од било кој уред, телевизор, таблет, смартфон или лаптоп. Уживајте во изборот на ТВ канали, распоредени во категории, и во менито, кое ви овозможува лесно да дојдете до саканиот канал. За да биде уште поедноставно, направете си своја листа на омилени ТВ канали и имајте комплетна контрола на содржините што ги гледате. Со ТВ Водичот имате комплетен преглед на програмската шема на каналите. Со нас е тешко да ја пропуштите омилената содржина. Лесно може да закажете снимање или едноставно. Уредот да ве подсети дека следува програмата што ја сакате. Закажувањето и прегледот на снимената содржина ви се достапни на сите паметни уреди. Дури и да ја пропуштите омилената содржина, за вас ги чуваме сите програми од последните 3 дена. Нео ТВ, неограничена забава. Уставниот суд денеска донесе одлука да не поведе постапка по двете иницијативи со кои се оспорува членот 35 став од Законот за локална самоуправа, како и членот 16 став 1 од изборниот законик кој се однесува на рокот за одржување на изборите, а тоа е првата половина на мај. Подносители на иницијативите се Светскиот Македонски конгрес и Министерството за локална самоуправа. Уставниот суд не може да креира нова правна ситуација кога тоа не го направил законодавецот. Судиката известител Елена Гошева предложи на денешната седница на Уставниот суд да не поведе постапка по добиените две иницијативи. Со ова мандатот на градоначалниците и советниците истекува на 15 мај. Земјоделците ќе можат да ги добијат субвенциите пред да се формира нова влада. Ова произлегува од денешната одлука на Уставниот суд да покрене постапка за субвенциите со времена мерка. Тоа значи дека парите наменети за субвенционирање на земјоделците планирани во 2016 година ќе бидат одблокирани, а Министерството за финансии ќе може да ги исплати парите пред да се формира влада. Земјоделското здружение Агротиквешија неодамна поведе иницијатива со која се бара оспорување на членот од изборниот законик, според која забранета исплата на субвенции се до формирање нова влада. На овој закон се повика министерот за финансии Кирил Миновски, кога одби да дозволи исплата на налозите за субвенциите, кои ги доставуваше во текот на изминатиот период директорот на платежната агенција Игор Златков. В државата на земјоделците им должи субвенции за 2016 година, а на некои земјоделци за 2014 и 2015 година. Вкупниот долг на државата кон земјоделците изнесува 92 милиони евра, кои, како што изјави одговорните, се обезбедени и се чека само дозволи волата на министерот за финансии, тие да легнат на сметката на земјоделците. Имаме лоша хидролошка година за земјоделците, велат хидролозите. Акумулациите имаа вода, но таа е недоволна за нормално одвивање на наводнувањето. Сепак, со рационалното користење на ресурсите сметаат дека состојбата може да биде надмината. Лоша хидролошка година, нивоата на реките во Македонија се двојно пониски од просекот во мај, а акумулациите имаат вода, но сепак недоволно за вкупните потреби за наводнување. Водостопанството на Македонија ја почна сезоната за наводнување на земјоделските поврзани.
површини. Поголемиот дел од планот за чистење на каналите е реализиран, но земјоделците се надеваат дека врнежите ќе ја подобрат состојбата со недостигот на влага во почвата. Топлото време во изминатата седмица ги стабилизираше земјоделските култури од претрпениот шок од минималните негативни температури. Оштетувањата од мразот се големи, но експертите порачуваат посевите и на садите и натаму да се одржуваат со цел колку е можно побрзо да се опорават и да се заштитат од болести и штетници кои можат да бидат битен фактор во обстанокот на вегетацијата. Наместо стечај и ликвидација, фирмите да се реорганизираат и да се изврши нивна санација, советуваат експертите. Им порачуваат на стечајните управници да стекнат поголемо практично искуство за изработка на бизнис план и подобро действување. Наместо стечајна постапка и ликвидација, компаниите да се реорганизираат, да се изврши нивна санација за да продолжат со работа, советуваат експертите. По европски терк, преку обуки стечајните управници да стекнат поголемо искуство во изработка на квалитетен бизнис план, за да се спречи затворање на фирмите и отпуштање на вработени. Евидентирани се 1800 отворени стечајни постапки, 1000 резултат на бришењето на трговските друштва од регистарот на деловни субјекти. Санацијата и моделите за нивна реализација предизвик на 60 лиценцирани стечајни управници. Познавачите оценуваат потребни им се активни обуки за да се соберат за практично искуство, како да изработат ефикасен план за реорганизација. Реорганизацијата на компаниите е најкомплексниот дел од стечајната постапка, оценуваат стечајните управници. Преку 200.000 фирми од Европската унија годишно одат во стечај без работни позиции, остануваат над 1.700.000 луѓе. Санацијата има значително влијание во намалување на оваа бројка. Од Министерството за економија најавија ново законско решение, формирање и на сектор за стечај. Со ова информација го завршуваме информативниот блок. Останете со нас, во продолжение следуваат вестите од спортот. А еве што имаме од спортот за денеска. Македонија ќе биде домаќин на Европското првенство во кајак на диви води. Одлична презентација на државата. Антик пред F4 сакаме да бидеме шампиони, никој не го памети вториот. Македонија домаќин на силен турнир на женска кошарка. Европското првенство во кајак на диви води во спринт и класик за сениори ќе се одржи предстојниот викенд на патеките на Вардар и на Матка во Скопје, а 176 учесници од 18 земји ќе продефилираат во наредните 4 дена и ќе го збогатат спортскиот изглед на Скопје. Голема е честа, но и одговорноста за организација на еден ваков настан каков што Европското сениорско првенство во кајак на диви води во спринт и класик. Перо Антик веќе има две титули европски првак во својата колекција на трофеи. Македонскиот ас Илани беше дел од финалето во Евролигата, но по камбек од 21 поен со Фенербахче, сепак на крајот по продолжение ја загуби битката против ЦСКА Москва. Токму тој пораз им служи како инспирација на Антик и неговите соиграчи во пресрет на новиот F4, што од 19 до 21 мај ќе се игра во Истанбул. Македонската кошаркарска федерација сериозно се ангажира околу женскиот национален тим, па во пријавувањето на сениорскиот состав во квалификациите за Евробаскет 2019 беше организиран и силен турнир на кој новиот селектор Маријан Лазовски ќе има можност да ги види на дело своите избранички во пресрет на квалификацискиот циклус. Македонија на ова надпреварување за противници ќе има селекциите на Бугарија, Јапонија и на Босна и Херцеговина. За крај погледнете какво време не очекува текот на втората половина од оваа работна недела.
Денес имаме променливо облачно време со повремен локален дожд кон крајот на денот. Облачноста ќе се намалува и врнежите ќе престануваат. Повеќе ќе бидат застапени во западните делови на земјата, ќе дува слаб, а долж по Вардарието повремено умерен северен ветер. Максималната температура ќе биде во интервал од 16 до 24 степени. Од четврток до недела времето ќе биде претежно стабилно. Дневната температура на воздухот ќе биде во покачување, која во сабота ќе е највисока. Доста топло време се очекува во јужните делови и долж по Вардарието, а температурата на повеќе места ќе достигне над 30 степени. Во понеделник кон крајот на денот се очекува нашето подрачје да биде под влијание на влажни и нестабилна воздушна маса. Облачноста ќе се зголемува и ќе има врнежи од дошна места проследени со грмежи. Температурата на воздухот ќе биде во опаѓање. Со информациите за времето го завршуваме денешното издание на вестите. Јас ви благодарам за вниманието. Со нови информации веќе утре во истиот термин. Останете понатаму со програмата на телевизија Свет. Пријатно.